На 6 јули, на кејот на реката Вардар, стартуваше кампањата „Здравје во твои раце“, која организираше млекарата „Здравје Радово“. Целта на оваа кампања е да се поддржат велосипедизмот, вежбањето и здравите навики. Имаме овој чекор да го одржиме овој настан за еден здрав начин на исхрана, да ги поддржиме социјално загрозените семејства и баш го одбравме овој ден, баш тука на кејот покрај Александра Палас, да организираме еден ваков ивент, да им подариме на неколку дечиња точачиња, значи, кои што ќе им донесат едни здрави навики, кои што ќе им го подобрат начинот на живот. На самиот настан се реализираше и акцијата „Веледарност“, во која беа донирани велосипеди за најмладите од социјално загрозените семејства. Ние започнавме како единствена Македонија еден настан наречен „Велодарност“ и направивме пет тури до сега. Ова е една поголема во соработка со „На точак“ и „Здравје Радово“ и ние како единствена Македонија беа подарени пет велосипеди на пет семејства кои што се социјално загрозени, на пет дечиња, односно најстарите дечиња. Се потрудивме да изнудиме по една насмевка на секој од нив и беше промовиран исто така настан со име „Здравјето во твои раце“, каде што покрај тоа што ќе бидат децата поттикнати за здрав живот, односно возење велосипед, исто така беше промовиран и јогурт на „Здравје Радово“ и еве едно дружење така на стаза на кеј, каде што луѓето спортуваат за да се промовира здравиот начин на живот. Дечињата беа презадоволни поради добиените велосипеди. Знаеш да возиш точак? Да. Може ли да ми покажеш да свртиш точак? Да. „Здравје Радово“ најави уште неколку вакви активности за ова лето во Скопје, Охрид и уште неколку локации низ Македонија.